почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Во насока на редовно информирање на јавноста, ја свикуваме оваа пресконференција со цел јавноста и граѓаните на државата да ги информираме за сите оние активности кои што Министерството за внатрешни работи ги преземе во насока на справување со пандемијата предизвикана од вирусот COVID-19 и во однос на она што значи имплементирање на одлуките на владата. Во таа насока, на самиот почеток сакам да потенцирам дека Министерството за внатрешни работи ги преземе мерките за гарантирање на безбедноста и здравјето на граѓаните, првенствено во кризниот дел на државата, меѓутоа и на територија на цела држава. Ги информирам представниците на медиумите дека на секоја наредна пресконференција може да има нивно присуство, меѓутоа пресконференцијата се пренесува и линковски, а прашањата може да ги поставуваат преку мејл. Во однос на активностите кои што ги презема Оделот за специјални полициски операции, сакам да ви информирам дека Оделот за специјални полициски операции презема активности во кризното подрачје со цел обезбедување на кризното подрачје, меѓутоа веќе ги ангажиравме и на територија на цела држава. Во таа насока тие го регулираат спроводот на лица и возила од и кон кризното подрачје на општина Девар и општина Центар Жупа, а исто така се ангажирани и во насока на спроведување на одлуките на влада и контрола на територија на државата. Во таа насока сакам да информирам дека Оделот за специјални полициски операции во изминатите неколку денови реализираше излекување на 64 лица и 2 лица во текот на вечерта со 24 возила. Во таа насока сакам да ви информирам дека Оделот за специјални полициски операции во текот на изминатите 2 дена беше ангажиран во излекување на 64 лица и 2 лица во текот на вечерта со 24 возила од селата Тресонче, Лазарополе, Осо и Манастирец. Овие села се во периметарот на кризното подрачје, меѓутоа лицата беа изолирани и после нивната контрола од страна на епидемиолог од општина Гостивар, со нивна дозвола истите беа излечени на надвор од кризното подрачје. На 18 март пропуштени се 11 товарни возила со храна, 4 возила со лекови, 15 возила од компаниите кои работат на подрачјето Дебар, возила за дезинфекции, а исто така пропуштени се и 25 возила со 34 лица кои што вршеле достава на храна, лекови и средства за дезинфекција во општина Дебар. Во моментот медицински лица работат на излекување на една жена трудница, која што заедно со специјалните полициски единици ќе биде излечена на подрачје надвор, доколку се дозволи тоа од епидемиолозите, надвор од подрачјето на општина Дебар. Оделот за специјални полициски операции во текот на вчерашната вечер, значи синоќа, му даде асистенција на секторот за внатрешни работи во Скопје со цел контрола на недозволено групирање и собирање граѓани за кои што имаше информации дека се собираат во одделни подрачја, како и во други градови во кои што имаше информации дека не се почитува одлуката на владата. Сакам да информирам јавноста дека во текот уште на денешниот ден секторите за внатрешни работи ќе бидат појачани со вработени на Министерството за внатрешни работи од единицата за брзо распоредување со цел поефикасна контрола на мерките на владата. Во однос на телефонската линија 0800 00 201, ја информирам јавноста дека во текот на изминатите 2 дена, односно од воспоставувањето на бесплатната телефонска линија и имејл адреса, евидентирани се вкупно 59 имејлови и 402 телефонски повици. Најголемиот дел од прашањата се однесуваат на следното: регулирање на сообраќајот на товарни возила, транзитирање низ нашата држава, функционирањето на граничните премини и за информации за поврзани со постапка за излекување на државјани на нашата земја кои што се заглавени во некои од странските земји. За најголемиот број од прашањата граѓаните добиваат веднаш одговор,
А за оние прашања на кои што нашите колеги оператори не може да дадат веднаш договор, во најкраток период истите се информираат. На телефонската линија пристигнуваат и повици од здравствени установи. Ги повикувам совестните граѓани и во следниот период да го користат бесплатниот телефонски број 0800-00201 и имейл адресата, која е отворена за оваа намена, со цел да добијат целосни информации за постапувањето на Министерството за внатрешни работи, но и да приват секое непочитување на одлуките на владата за самоизолација, решение за здравствен надзор или секое друго непостапување согласно заклучоците на влада во смисла на функционирање на угостителските објекти и забрана за собир. Во однос на постапувањето на секторите за внатрешни работи, да ве информирам дека на 19 март секторот за внатрешни работи Скопје врши контрола на 230 лица со решенија, издадени решенија за здравствен надзор и вкупно 1000 лица со наредби за самоизолација. Во текот на 19 март на подрачјето на СВР Скопје извршена е контрола на 530 објекти, од кои што 140 во текот на денешниот ден. На подрачјето на СВР Велес, лица со решенија за здравствен надзор има 2, а додека секторот за внатрешни работи Велес врши контрола на лица со наредба за самоизолација во вкупна бројка од 99. Вкупно контролирани објекти во текот на вчерашниот ден, со оглед дека имавме акција на цела територија на државата, се 77. Тетово врши контрола на лица со решенија за здравствен надзор 17, додека 185 има вкупно лица на територија на СВР Тетово со наредба за самоизолација. На СВР Штип 10 лица се со решенија за здравствен надзор, а 246 со наредба за самоизолација, извршена е контрола на 147 угостителски објекти. Струмица има 11 решенија за здравствен надзор и 172 наредби за самоизолација. СВР Битола 32 решенија за здравствен надзор, наредби за самоизолација 140. СВР Куманово има 6 решенија за здравствен надзор, а 221 наредба за самоизолација, извршена е контрола на 83 објекти. И СВР Охрид врши контрола за спроведување на решенија за здравствен надзор над 82 лица, а 205 лица се лица со наредби за самоизолација. На територија на СВР Охрид е извршена контрола на 162 угостителски објекти во текот на вчерашниот ден. Во однос на заклучоците од владата, по кои теконо постапува Министерството за внатрешни работи, сакам да ги издвојам следните. Имено, Министерството за внатрешни работи во текот на денешниот ден ќе започне да дава изјави на македонски, на албански јазик на секоја лице која што ќе ја напушти државата, значи македонски државјани, со кој ќе се обврзе дека во наредните 3 месеци нема да се врати на територија на нашата татковина. Исклучок од оваа мерка ќе бидат само возачите на товарни моторни возила, кои секојдневно ги минуваат државните граници, и граѓаните кои ги напуштаат граничните премини поради здравствени причини. Министерството за внатрешни работи исто така овозможува непрекинат трансфорт и на железничкиот товарен сообраќај, а исто така и на АДА пошти. Министерството за внатрешни работи презема мерки на засилен надзор на почитување на одлуките на владата и ги интензивира теренските контроли за територија на општина Шутово Ризари со цел спречување на групни собири. Министерството за внатрешни работи во соработка со Министерството за надворешни работи организира на хуманитарни конвои кои поминуваат низ државата на дневна основа. Сите професионални возачи на товарни возила кои претходно добиле наредби за самоизолација, потребно е истите да обезбедат соодветни дозволи од Државниот санитарен инспекторат, со која потврда ќе докажат дека имаат право за непречен и повечекратен влез и излез од границите, а со цел текотно извршување на нивните работни задачи поврзани со транспортниот сообраќај. Ја информирам исто така јавноста
дека со оглед дека председателот на државата распиша прогласи вонредна состојба, во текот на денешниот ден раководството на Министерството за внатрешни работи ќе одржи работен состанок со раководството на армијата на државата, на кое што ќе се формира оперативен штаб и ќе се дефинира во кои делови армијата на државата ќе може да му асистира на Министерството за внатрешни работи во реализирањето на текобните обврски и ингеренции. Дополнително ја информирам јавноста и граѓаните дека во однос на заштитната опрема која е неопходна за соодветно постапување на полициските службеници при вршење на секојдневните обврски кои што произлегуваат од одлуките на владата за справување со короната вирусот, сакам да напоменам дека МВР врши континуирани активности и презема неопходни мерки со цел ефикасна набавка во најкраток рок и за таа цел во текот веќе е објавено на веб страницата и на Facebook профилите јавен повик и апел до економските оператори кои што би можеле да се јават на повикот на Министерството за внатрешни работи во делот на обезбедување на соодветна заштитна опрема и средства за дезинфекција. При тоа ќе повикувам сите собственици на капацитети и економски оператори својот интерес да го изразат до оделот за општи и заеднички работи преку електронска пошта која е дел од објавата. Во оваа прилика однапред искажувам благодарност до сите фирми затоа што верувам дека на сите нас не е важно да се одржи колективното здравје, а преку здрави и безбедни полициски службеници ќе се гарантира здравјето на сите граѓани на државата. Во однос на поднесените кривични пријави, сакам да ве информирам дека на 17 и 18 март поднесени се вкупно 11 кривични пријави против 12 лица. И тоа, две кривични пријави се однесуваат на дела по член 205 од кривичниот закон, пренесување на заразна болест и се однесуваат на потрачите на секторот за внатрешни работи Струмица. Додека 10 кривични дела се по член 206 од кривичниот закон, односно непостапување според здравствени прописи во време на епидемија и се однесуваат на подрачито за СВР Велес 1 и за СВР Битола. Од страна на СВР Штип поднесени се 3 известувања за 4 лица до ОЈО, кои се однесуваат за дел и тоа по член 206 од кривичниот закон. Во ТЕК во НОВА е поднесување на 5 кривични пријави по член 206 од кривичниот закон, од кои што 2 се за СВР Куманово, СВР Струмица и една се однесува за СВР Охрид. Од страна на СВР Штип во тек е изготвување на 3 писмени известувања до ОЈО против 3 лица кои што не ги почитувале препораките за, односно наредбите за самоизолација. За непочитување на одлуките на владата за затворење на угостителски објекти, казини и облажувалници, досега се поднесени 2 кривични пријави против 2 собственици на подрече на СВР Тетово во текот на вчерашната. СВР Скопје, постапувајќи по оперативни сознанија, дека во приградските населби од страна на млади лица се изнаимуваат викендици и кучи, во кои се организираат забави во кои се собираат по големи групи на граѓани, млади лица, извршени се контроли во текот на вчерашниот ден, вечерта, на потрачите на Горно Незери, Нерези, Сопиште, Сончевград, Горно и Долно Сонје, викенд населба Марков Манастир, местност Три Круши, Ченто и Радишани. При извршените контроли засека не се затекнати по голема група на граѓани, меѓутоа контролите со исти интензитет ќе продолжат и во текот на денешниот и наредните денови. Во однос на граничните ингеренции на Министерството за внатрешни работи. Ве информирам дека во текот на изминатите 24 часа на граничните премини на територија на државата влез остварили вкупно 2824 граѓани, од кои македонски граѓани се 2017, а странски 807. Излез остварила вкупно 2278, од кои 951 македонски граѓани и 1327 странски државјани. Најмногу се работи за професионални возачи на товарни моторни возила. Во однос на возачите на тешки товарни возила кои се странски државјани, важно е да напоменам дека истите после истоварот на стоката,
имаат обврска со согласно претходно дефинирани протоколи веднаш да ја напуштат државата, а доколку станува за збор за транзит низ територија на нашата држава, имаат обврска од еден до друг граничен премин да во рок од 5 часа да ја напуштат државата.